Добро утро за сите оние кои сте заедно со нас уште од рано наутро од 6:45 и добро утро за оние кои во можеби во овој дел од денот ни се приклучувате. Ке зборуваме за тема која што можеби е актуелна во овој период од годината, но треба да не биде актуелна постојано, бидејќи тие се меѓу нас, околу нас и треба да се грижиме за животната средина и за сите жители во неа и околу неа. Па затоа ова утро по голем број пријави на граѓани за раздвиженоста на рептилите во главниот град и во околните места, решивме да го поканиме наш драг и гостин за кој што редовно зборуваме на тема, господинот Боголјуб Стериовски од Македонското еколошко друштво. Добро утро. Добро утро до вас и до гледачите на Здрава Македонија. Кога ќе се навратам на сите оние гостување, најчесто вашето гостување во овој период од годината, па колку се раздвижени змиите како жители на главниот град во околината, во градските, во урбаните средини и која е главната причина заради тоа? Интересна констатација. Да, секогаш интервенциите кон моето име се поврзуваат со овој период, бидејќи после хибернацијата, односно зимскиот сон, кај змиите наши, кои траат некаде докај средината на март месец, тие излегуваат и почнуваат со нивно интензивно хранење со цел да се подготват за предстоечката репродуктивна сезона. Не е исклучено и оваа година, со таа разлика што верувам дека и гледачите приметуваат дека имаме исклучиво дождлива пролет. Иако летото ни е малтене пред прагот, змиите во таа дождлива сезона ги гледаат сите моменти згодни, кога имаме потопло време, сонце особено, да можат да ги искористат за да ги завршат своите основни функции. Исхрана и подготвување за процесот на парење, на репродукција. Во тој контекст, кога имаме потопло време, поспарно време, појавноста нивна експлозивна, односно се случува поголема фреквенција да имаме. Спротивно на она што луѓето го мислат дека тоа е наезда на змии, не е наезда, значи тоа е термин кој апсолутно не одговара кон еколошките услови кои владеат со нашите змии овдека. Значи тие го користат само идеалното време кое во нивни критериуми е сонце, не дошт. Така. Ко споменавте дожливото време, како влие за раздвижувањето? Дали може би се пролонгира периодот на кога да се очекува раздвиженост на рептилите или пак едноставно климатските промени некако влијат за се оно што не обкружува? Климатските промени влијат на многу аспекти на биодиверзитетот, општо глобално. Така да посекако и на змиите како дел од живиот свет. Но еве во конкретниот случај, бидејќи правиме истражувања долго наназад, слична сезона сме имале во 2010 година, каде што имало експлозивна појавност на змии, заради подолг период на дождливо време. Тоа се случува и во овој случај сега. Имено кога паѓа дошт, се намалува температурата и амбиентално и на тлото. Има една анекдота како ќе прашате, како ќе ви каже змија каква е прогнозата. Надворе јас сум спора, што значи надворе ладно или дождливо случајот. Така да овој контекст на време ги прави да бидат премногу троми и спори, затоа е нешто што во услови на дожд се повлекуваат во нивните привремени живеалишта во земјата. Во првиот момент кога температурата ќе се зголеми, кога нема дождливи услови, тогаш тие се нагреваат, можат да се поагилни, на тој начин можат да бидат поуспешни ловци за храна и нормално да завршат необходната подготовка за процесот на парење. Така. Често ви се обраќаат граѓани и дојавуваат доколку во нивниот дом, автомобил или било каде најдат некој од змиите, што е неочекувано за урбана средина, па каде е најинтересното место каде што ви дојавиле граѓани дека се сочуваат со змија во нивниот дом или околина? Во изминативе 23 години, буквално од најразни локации низ дури централното градско подраче, сум имал интервенции. Кога ќе сретнете змија во крајно урбана средина,
или таа може да стигне до таму негде, значи има некој условно ќе речеме простор каде што таа ќе биде доволно скриена за да стигне, или има изворна храна во случајот кај поголемиот дел од змиите кај нас тоа се глувци, стаурци, ситни глодачи, или пак во повеќе наврати има случајно во крајно урбана средина каде што буквално имате асфалт од сите страни, еве пред минатата пред две години изваде змија во делот од градот каде што буквално имаше асфалт секаде. Ама човекот дента бил на риби и баш се погоди некое интересно време што дента беше прилично свежа. Змијата се пикнала во автомобилот. Во моменти кога дошол тој, та се обидела да излезе од автомобилот. Значи не беше внатре во автомобилот, беше околу моторот. И тука паника, фрка, ајде, Боге, дојди, земја змијата. И навистина извлековме змијата од таму. Го прашав човекот од каде, каде бил дента, за да може да ја вратиме на истото место. Бидејќи не можете било кој вид да го пуштите било каде. Така. Кога сме кај видовите, какви видови постојат во Скопје, во околината, од што најмногу да стравуваме како отровни и кои се оние кои што не обкружуваат во средината во која што живееме, зборуваме за Скопје? Би ви исправил малко, ако дозволите. Значи, нема стравување. Информирањето во однос на тоа кои видови на змии се можат да бидат потенцијално опасни за нашето здравје, е главниот клуч во превенцијата. Токму еве сега на не знам дали го гледате така, на мониторот кој што тоа претходната змија, тоа беше поскок и тоа е змијата во суштина која има и во на овие надморски висини во околината на Скопје и тоа е змијата која во суштина доколку биваме каснати мораме да побараме медицинска помош што е можно поскоро. Поитно. Од 16 видови на змии во околината на Скопје живеат 12 видови на змии. Така да говориме за едно поднебе кое што е богато со во однос на сите видови кои ги има во нашата земја. Така да посекако секогаш кога треба да имаме на ум кога излегуваме надворот, урбаната средина на градот, можеме да не идеме на еден од овие видови. Но, реката Вардар дозволува приот на, да речеме, водните видови, белушката и рибарката, во малтен урбаните среди. Имаше случај, сеќавам пред неколку години, да се најде рибарка во градскиот парк, што не е невообичаено. Во однос на превенцијата, треба луѓето да го знаат поскокот како змија од која што треба да се чуват. Спротивно на верувањата та не скока, не ги напаѓа, него треба кога ќе ја забележат само да заобиколат во широк круг и нема да има никаква негативна интеракција помеѓу змијата и човекот посекако. Споменавте градски парк, но да ги споменеме Капиштатска колокација на која што од некој од онлайн медиумите постоеше фотографија дека има раздвижување на змија, општина Карпаш веќе води грижа со тоа што напрскува дел од површината со цел идеја да се одстранат или барем да не бидат присутни во училишните средини и градинките. Па постои ли начин да се заштитиме? Значи, оние средства кои во суштина може да се искористат за ограничување на движењето, ама тоа ограничување е до еден известен степен. Зошто? Заради тоа што змиите секогаш ги следат изворите на храна. Доколку имаат интерес за изворна храна, способни се да ги предат тие бариери кои се нанесуваат со разни хемиски и други средства кои постојат денеска на пазарот. Но она што е пред се важно, не само во институциите, него и во домовите, е секогаш да имаме чиста средина каде што не дека змијата нема да оди неискосена трева, меѓутоа ќе лесно можеме да забележиме. Така. И треба во особено во дворовите да ги анулираме сите возможни потенцијални скривалишта
каде што може змијата да се скрие. Верувате ми дека тие се мајстори во криење. Змија од еден метар може да се скрие во простор кој е малку поголем од мојата тупаница. Така да, тие тоа знаат добро да го направат и ги користат сите тие средства не за да не вознемируваат нас, него да ловат, да хранат, да се хранат. Постојат известни делови од градот кои што се поизложени реално кон од време на време да се појави некоја од видовите змии. Меѓутоа, ние сме совршена дел од градот каде што ги имаме можеби голем дел од видовите. Да, еве на пример, Канал 5 телевизија тука покрај реката Вардар, тука и вливот на реката Лепенец во Вардар. Видови ги имаме во наша непосредна близина. Најчестите видови се смокови. Значи да ги охрабрам граѓаните дека поскок не може да дојде во урбаната средина заради тоа што не е во тие се змии кои се многу предпазливи. И за разлика од смоковите се многу помалку мобилни, што значи нивното движење не е толку брзо како на смок. Затоа смоковите можете почесто да ги видите заради тоа што поексплозивно реагираат кога ќе бидеме во нивно присуство, нагло ќе почне да движи и да бега. Да речеме, во околината на Скопје, оно што го имам како интервенција забележано од видовите, најчести се видовите водни. Значи, тоа е рибарката и белушката, видови кои генерално се во близина на реката Вардар, притоките на реката Вардар или пак некои други водени екосистеми. Тоа е змија која може да најдете и во, се случило да биде и во централното градско подрачје, меѓутоа и на периферијата. Жолтиот смок, исто така припадник кој најчесто од смоковите може да биде забележен во градското подрачје и во неколку случаи, значи овие три вида се најчестите. Неколку случаи имаме најдено и еден вид на смок кој се вика ждрепка, кој во суштина и нашата најпознатна, најкрупна змија може да порасне до димензија околу 1,80 па до 2 метри. Меѓутоа, секако ние не сме ги нашле тие во централното градско подрачје. А во периферијата на Скопје и многу повеќе видови, како што споменав, од 16-14 видови тука може да биде забележени. Работите долги години, над 20 години во ова област. Како вие го надминавте стравот и како граѓаните кои доколку се сретнат со одреден тип на змија да реагираат во прво време? Стравот, секогаш постои страв. Знаете зошто? Заради тоа што, особено, например, во нашата работа, кога работиме проучување, еве да речеме меѓу останатото и на поскок, морате да бидете предпазлив. Тоа е стравот треба да е присутен до известна доза за да и да бидеме предпазливи, но не да не совлада. Исто така неинформираноста го раѓа стравот. Па во многу случаи кога сум имал интервенции, кога ќе ја фатам змијата и кога ќе им понудам на луѓето дека ќе јас ја држам нормално, пипнете да видите дека воопшто не е ништо страшно, па добро, сепак не изгледа толку многу страшно во твоите раце, нормално. Надминувањето на стравот е со информирање. Значи, еве, ќе земам како за пример, ќе земам австралискиот континент, да речеме градот Сиднеј, годишно се соочува со преку илјадници повици за колектирање на едни од најотровните змии на светот. Тајпанот, кафјавата змија. Тие има случаи кои ги забележуваат во градскиот парк во Сиднеј. Меѓутоа, таму служби има такви служби кои што се многу ефикасни и брзи. Но она што сакам да го посочам е свесноста на граѓаните за што има во нивната непосредна околина и како да реагираат доколку истото го сретнат. Во случајот кај нас, доколку се сретнеме со змија, можеме слободно да заобиколиме во поширок круг, за да можеме да, еве, ајде условно ќе речам, да не ризикуваме, иако тука нема никаков ризик, да заобиколиме поширок круг и на тој начин ја избегнуваме средбата. Имајте на ум дека секогаш кога се излегува надвор од урбаните средини, значи надвор од асфалтот, од поплочените улици, треба да имаме
ниски панталони, панталони со да бидеме заштитени, заштитени да, начин. Високи обувки. Значи тоа е кога се оди во природа на еден извесен начин морална опрема која треба да имате и на тој начин ќе бидете заштитени. Ја споменавте Австралија и се она што постои институционално за заштита и превенција и за грижа кон животната средина и секако кон луѓето. Ќе се формирали во Македонија во блиска иднина токму ваква институција која ќе се грижи за се она што значи биодиверзитет, заштита на животна средина, покрај сите оние здруженија кои ги имаме? Па, јас не сум најкомпетентен да одговорам на тоа прашање, ама, еве, јас би го свртал темата. Јас би сакал така да има таква институција заради тоа што на тој начин реално, ние немаме премногу интервенции за змии, реално. Да речеме, во текот на годината може би да се направи некоја појавност до десетина прилики каде што може да се појават змии. Еве, конкретно зборувам за градот Скопје. Во помалите градови каде што руралната средина и урбаната средина се во многу потесен круг, така. Тоа е вообичаено и верувате ми дека никој нема таму, луѓето се навикнати заради тоа што природата им е да не речам во дворот, разбирате. Така. Но овдека малку е по-специфично, затоа што е поголема урбана средина. И да одговорам на прашањето, да, аз би сакал да има таква институција, која пред се ќе допринесе кон заштита на, на диверзитетот на, на овие животни. Многу често говорам, змиите се неразбрани животни, односно кај нив има една фама, еден страф. Во суштина се животни кои многу допринесуваат во контролата на глодачите, да речеме. Тие се придонни контролери на популациите на глувци и ставорци. Так. Замислете го под континентот на Индија без змии, со сите тие ставорци и глувци. Така. Ви благодарам многу за пријатниот утрински разговор, за се она што ни го споделивте и едуциравте на некој начин да се грижиме за себе и за се она што не обкружува. Ви благодарам многу што ово утро ни одвоивте време и внимание. Секогаш ми е задоволство, секогаш ќе бидам тука за вас. Ви благодарам многу. Ова беше господинот Боголјуб Стерјевски од Македонското еколошко друштво, кој секогаш со задоволство го каниме на тема за која верувам дека е доволно интересна за да го задржи вашето внимание. Не менувајте го каналот, бидејќи имаме уште многу интересни содржини за вас.